ми претставува огромна чест и големо задоволство да ви се обратам и да ве поканам заедно и масовно да го поддржиме и прославиме овој историски датум за нас и нашата држава. 11 октомври не треба да ви претставува само еден обичен неработен ден. 11 октомври е еден од најважните денови во македонската историја. Ден кога македонскиот народ одлучил да застане на страната на слободата, на страната на правдата, на страната да се бори за својата судбина. Храброста и пожртвувањето на тие луѓе денес ни овозможија да растеме и да живееме во една слободна и наша држава. Но исто така ни овозможија и да бидеме горди на нашите предци дека застанале на вистинската страна во таа битка. Тоа беше една од најважните битки на таа генерација, но не треба да се залажуваме дека слободата и правото на подобар живот, ако еднаш се победи, останува за секогаш. Секоја генерација има своја битка и секоја генерација мора да се вложи самата себе за да направи подобро и попросперитетно општество во кое живее и во кое расте. Затоа сакам да им се обратам на сите мои пријатели, на мојата генерација и на сите останати. Почитувани граѓани, време е да ја преземеме одговорноста за нашата судбина, за нашата иднина и за нашата иднина и иднината за нашите деца. Да не дозволиме да не паметат како генерација која масовно се отселувала од Македонија во потрага за подобар живот надвор. Сакам, навистина сакам да не памтат и да не зборат како генерација и граѓани кои се бореле и победиле во борбата за подобар живот дома, во Македонија.